Господине Цицимов, преостануваат уште речиси околу еден месец до отпочнувањето на годинашниот карневал. Како течаат подготовките со оглед дека заради ситуацијата околу изборите, некако мислам дека подосна почнавте, но сепак, слободно, како течаат подготовките за годинашново издание на Струмичкиот карневал? Да, јас веќе напоменав дека поради изборите и праксата после воспоставување на нов совет да се бира и нов одбор за организација на Струмичкиот карневал, моравме да чекаме годинава да завршат изборите, да се формира локалната власт и да се избере советот. Тоа се случи малце касно на 27 декември. Меѓутоа, имајќи во предвид дека тоа е многу доцна, презедовме некои чекори, иако без легитимитет, значи барем да ги известиме и поканиме оние гости кои што планиравме да ги поканиме. Значи, тоа е добро што го направивме, бидејќи ако тоа чекавме да се избере одборот, ќе беше многу касно. Останатите подготовки започна после Нова година. Знаете дека после Нова година се празници, неработни денови, така да во едни навистина незгодни услови моравме да правиме доста напори да постигнеме она што е пропуштено. Меѓутоа, пак ќе кажам, имајќи во предвид дека имаме веќе доста големо искуство во организација на карневалот, со зголемени напори, мислам дека ќе успееме и годинава Струмичкиот карневал да го доведеме на ниво на кое сме навикнале да го гледаме. Дали паралелно со подготовките, дали е дефинирана програмата за околу годинашното Струмичко издание на карневалот? Да, значи, знаете дека програмата за Струмичкиот карневал е во рамките на традиционалните манифестации. Целата програма трае недела дена, започнува на 14, завршува на 21. Сакајќи да ги вклопиме традиционалните денови од карневалот, тримерите, кои што се дел од карневалските случувања како главен виновник за овој карневал во Струмица, чија што дата на одржување моравме од познатите причини да ја промениме и интернационалната карневалска вечер е поместена во сабота навечер. Значи, во програмата се традиционално зацртаните активности, почнувајќи од скоро уведената нова содржина детски маскенбал, веќе традиционалниот концерт под маски и на музичкото училиште и конкурсот за литературни творби на градската библиотека, матичната библиотека поточно. Значи, тука е изложбата на фотографии од минатогодишниот карневал, како една мала новина годинава. При отварањето на таа изложба планираме да отвориме една мала изложба која ќе не потсети на 20 годишниот јубилеј, односно конгресот, светскиот конгрес на карневалските градови, кој пред 20 години се одржа во Струмица и кој, да не кажам, беше вовед во интернационализацијата на Струмичкиот карневал. Потоа следува карневалското парти за сите странски гости со представници на нашите групи во петокот навечер, а таа вечер е и познатиот маскенбал во хотелот Сириус. За да во сабота го имаме 28-то издание на интернационалниот Струмички карневал. Во недела е детскиот карневал по повод Прочка и потоа следуваат трите дена од тримерите, чистиот понеделник, значи кога е поместена изложбата, традиционалната изложба на карикатура и конкурсот за афоризми. Во вторникот навечер е карневалското корзо, доделувањето на наградите и карневалско парти за наградените групи. А во средата ќе се потрудиме и годинава да го повторно презентираме тримерскиот обичај, односно тримерскиот ручев, кој последниве години зема се поголем замав, се повеќе
луѓе присуствуваат на истиот и мислам дека на него треба да посветиме посебно внимание, бидејќи тоа е базата на која се темели Струмичкиот карневал. Цисимов, останува ли тој формат на, односно програма како што е концепирана со оглед дека ги спомнавте подготовките, останува ли таа програма како што беше концепирана изминатата година? Па видете, нешто што се базира на традицијата, значи е традиционално затоа што се потпира на усталени програмски содржини. Значи ние воспоставивме една таква традиција. Нормално во рамките на ние треба да бараме иновација во рамките на самите тие активности, нели? Бидејќи ако по секоја цена одиме да правиме нешто ново, тогаш тоа не би била традиционална манифестација, него би била некоја шоу манифестација која што значи има цел само да се случи, а не да одржува традиција. Значи ние се трудиме, тоа е мој став, дека треба што поблиску да бидеме до традиционалните вредности. Секако дека ние низ годините уфрливме нови содржини во овие празнувања, меѓутоа се трудевме сето тоа да биде во контекст на основниот настан, тоа е Струмичкиот карневал. Бидејќи ние можеме да донесеме пејачи, да донесеме, тогаш би бил некоја нова форма на Open Fest или таков некој случај. Ние немаме потреба да правиме две исти манифестации, треба да се држиме до карневалот. Сега во рамките на карневалот сакаме, што се вреди, да донесеме атрактивни групи, да направиме нешто повеќе, меѓутоа жално е што сите очекуваат тоа да го направи одборот за организација на карневалот, еве да не кажам никој, сите чекаат нешто многу повеќе, а никој со прст не сака да мредне за оваа манифестација да добие нешто додатно прилепено на карневалот. Без разлика на се, ние во рамките на скромните средства со кои располагавме низ годините, се трудевме тоа да го постигнеме. За годинава, иако покасно започнавме, сакаме да направиме една новина на самата карневалска вечер. Иако тоа сме го правиле и порано, меѓутоа јас сум во преговори, успешни се надевам за сега, значи пред почетокот на карневалот да имаме Fire Light Show од една група од Германија. Значи, втор момент, годинава како реминисценција на веќе споменатиот конгрес, кој се одржа пред 20 години, а знамето, значи од ФЕК и преземањето на престолнината го презедовме од Аруба во 1997 година, значи годинава ќе приредиме после карневалот Аруба Најт, значи вечер на Аруба. Ке ни дојде група од Аруба малце побогата од минатата година, бидејќи видовме минатата година дека таа група беше навистина атрактивна и направи вистинско шоу како на карневалското парти, така и на маскенбалот во хотелот Сириус, па се роди идеја, се разбира во консултација со нив, годинава да настапат на плоштадот по завршувањето на карневалот. Не можеме да кажеме како тоа се ќе изгледа, колку ќе биде прифатено од гледачите, меѓутоа доаѓаат со солиден дисџокеј, мислам, кој што видовме дека навистина знае да направи атмосфера. А еве за одбележување дека тие со себе ќе водат и новинари од Аруба. Еве да се чуе и во постојбината за Струмичкиот карневал. Еве како еден момент можам да кажам дека луѓе кои доаѓаат од постојбините на карневалот се одушевени од она што го видеа од Струмица. Имаше и нивна изјава и во вашата репортажа минатата година, значи тие се канети секаде, меѓутоа еве од многуте покани избраја пак да дојдат во Струмица, тоа нешто кажува. Ги споменавте гостите од Аруба, имаме ли бројка и кои се колку учесници од странство ќе ни дојдат годинава на Струмичкиот карневал, кој што последниве години е на самиот врв на карневалските збиднувања овде во Европа? Колку учесници од странство и групи ќе ни дојдат? Значи, како да кажам, може ќе испадне сега некои оправдувања или тоа, меѓутоа постои дисбаланс, како да кажам, меѓу желбите
на организациониот одбор и реалните можности во Струмица. Значи, интересот за гостување во Струмица од странски групи, знаете дека беше на високо ниво, меѓутоа последните години се случува една чудна ситуација. Тоа е добро од една страна, јас тоа веќе го имам кажано, бидејќи хотелите посебно во централното градско подрачје се исполнети веќе со закупени од туристички агенции. Еве, пред некој ден бевме во еден хотел тука во Струмица да бараме место повеќе и тие ни рекоа дека уште од ноември се резервирани од агенции од Бугарија. Така да се случува една ситуација да покрај тоа што немаме места за да ги сместиме карневалските групи, добиваме изголемени цени на смештајот, бидејќи тие го имаат правото хотелите во специјални настани да ги покачуваат цените, така да тоа важи и за нас. Покрај тоа што доведуваме и правиме настан кој ги полни хотелите, должни сме да плаќаме и по високи цени. Мислам што нема никаква логика, меѓутоа ние се трудиме да се уклопиме во таа ситуација. Меѓутоа главен проблем е што ние не можеме да ги сместиме пријавените гости. Еве во моментот имаме околу 600 потенцијални гости, беа околу 650, а имаме на располагање околу 470 места. Јас сега сум принуден веќе на групата од Украина им откажав, бидејќи гледам предходно да ги сместиме нашите традиционални учесници со кои имаме размена на база на репроцитет. Тие имаат предност. Воколку успееме да обезбедиме некои други места, ќе гледаме и останете. Во моментот место да тражиме други групи, ние размислуваме на кои групи да им откажеме гостопримство. Заради ограничениот капацитет на гостители и распродажбата веќе по приватни аранжмани, односно за посетители. Тоа е добро, меѓутоа од тој карневал Струмица мора и да заработи. И тоа е добро, меѓутоа не е коректно да кога се издаваат хотелите, мислам дека е коректно тие бар да не известат прво дали има потреба, дали немаме потреба. Ако во ноември, пример, се јавила агенција да закупи, редно е да се обратат да прашат дали имате. Мислам да не одиме во детали. Да. Зборувавме за карневалските групи од странство и гостите од странство. Што се случува на релација организационен одбор и македонските карневалски групи? Често пати слушаме и сигурно сте слушнале дека се жалат, немаат мотивација, се ограничени со финансиските ресурси. Контактирате ли со нив некако да се помогне за да блеснат и годинава на карневалското издание? Предходно не одговорив на вашето прашање од каде се очекуваме групи. Веќе споменав дека очекуваме група од Германија со огнено шоу и групата од Аруба, нив ги споменав. Тука покрај нив ќе присуствуваат уште 20 групи. Очекуваме одговор уште од една нова група од Загреб, тоа се загребачки мажоретки, европски прваци во својата категорија. Не можат да ни потврдат, бидејќи сега се ангажирани на ракометното првенство во Загреб, таму настапуваат. Се надевам дека за прв пат ќе ги видиме годинава и нив овде и за прв пат годинава ќе имаме група од Босна и Херцеговина. Таа е потврдена, вкупно 22 групи, воколку мажоретките го потврдат своето учество, што е навистина импресивна бројка, 22 групи, и можам да ви кажам дека сите беа ограничени на бројка од 30 учесници поради претходно кажаното. Да се вратиме на да, се враќаме, да, ќе кажеме, пак ќе поврзам со сместувањето. Нашите групи, јас тоа повеќе пати го истакнувам, се едни од виновниците што и ние
еве и јас издржувам со години на такви напори услови, бидејќи нивната, како да кажам, самопрегорност во изготвувањето маски, да се снајдат и да направат што поубави маски кои, ќе се сложите сите, чинат доста пари и доста труд. Меѓутоа, нивниот, како по нивно кажување, нивната енергија, нивниот материјален подстрек е истрошен, бидејќи им откажуваат спонзорите, самите не се во состојба тоа да го финансираат. И многу пати размислуваме дали идејата да носиме што повеќе групи е исправна, наместо и така имаме проблеми со нивното сместување, трошиме доста пари, исто сме ограничени и со висината на тендерот кој го распишуваме. Може би е подобро да тие пари ги насочиме кон нашите групи како еден вид стимул. Меѓутоа, мислам дека ако тоа го направиме во тој правец, дека ќе отидеме во некаков вид наплатена забава, што мислам не е поентата на карневалот, сепак таа треба да биде аматерска. Аматерски настан кој што е поврзан со традицијата. Меѓутоа, тоа не значи дека не треба да се изнајде начин на оние докажани струмички карневалски групи кои што направија многу да струмичкиот карневал се одржи и постане тоа што е, да им се помогне со еден почетен импулс кој ќе биде доволен. Јас за таа намена за тој проблем веќе разговарав и со надлежните, посебно со градоначалникот. Има расположение проблемот да се изнајде форма, бидејќи не е така едноставно некому да дадеш пари без да го обврзеш, така да ќе мора да се воспостават критериуми, да се направи правилник, да се види тоа финансиски како е издржано. Апсолутно во тој правец размислуваме. Не знам дали ќе можеме тоа од годинава да го направиме, меѓутоа за од до година скоро сигурно. Контактирате ли со нив? Веќе работат Апсолутно. И може ли да очекуваме повторно интересни маски со оглед на нивната желба, ентузијазам и да бидат дел од ова карнавалско издание? Ние последните години воспоставивме навистина солиден контакт со карневалските групи. Редовно имаме состаноци, се договараме како околу гостувањата, како за сите проблеми околу трасата и тоа. Веќе имавме и новогодишна карневалска средба на која на наше изненадување скоро сите карневалски групи се јавија, беше една убава забава. Имавме неколку предновогодишни средби, така да од тој аспект можам да се пофалам дека имаме соработки. На една од тие средби беше истакнат проблемот со неможноста да се обезбедат средства. За жал, ние во моментот не сме во можност тоа да го направиме. Се уште има време до карнавалот. Во колку ги добиеме спонзорите, во колку добиеме подршка од Министерството за култура, за која со право ја очекуваме оваа година, мислам дека ќе се најде начин бар минимално годинава да им се помогне. Меѓутоа, скоро сигурно ќе имаме измена во правилникот, ќе биде воведена нова категорија. Значи, констатиравме дека сме неправедни према групите кои што настапуваат со алегориско возило, уложуваат средства во него, се поатрактивни, меѓутоа во поделбата на градите конкурираат и со тие што немаат такво возило, така да од годинава ќе воведеме категорија група со алегориско возило. Еве баш вечерва имаме состанок на кој што ќе се разговара на таа тема. Еве имаме уште една идеја да воведеме една нова категорија која што би требало да биде стимул за новите, да се појават нови карневалски групи, односно да воведеме награда за најдобра дебитанска група. И мислам и тука ќе има одредени, како да кажам, услови за тоа. Не може сега се појави една маска да ја рачунаме, нели? Треба да биде навистина карневалска група која што претендира да постане традиционална, да има минимум 15 членови, да кажем и така, да биде навистина карневалска група, тоа што го очекуваме и се надевам дека тоа ќе допринесе за појава на нови карневалски групи.
Останува ли наградниот фонд, ако за сега се уште без одговор околу мотивација предвремено, но да се мотивираат за наградниот фонд? Наградниот фонд парично останува или пак има новитети тука во делот на наградите? Значи, ние минатата година ги зголемивме наградите. Значи, покрај тие награди веќе напоменав дека планираме да воведеме уште една категорија, тоа би биле нови награди 3 и ова за најдобра дебитанска група, така да наградниот фонд сигурно ќе биде зголемен за некои 3-4 илјади евра плюс. На самиот почеток од ова интервју рековте дека сите очекуваат многу од организациониот одбор, но никој не мрднува со прст за да помогне на тој организационен одбор. На што алудиравте, господине Цисимов? Реков, се зависи од спонзорите и од ова во врска со помошта кон стимулот кон карневалските групи. Инаку има работи кои не се со пари, ќе кажам еден банален пример. Не можете да замислите дека имаме страшен проблем да обезбедиме 50 деца кои што ќе ги носат транспарентите пред групите. Се обративме до сите училишта, се обративме до Црвен крст. Спремни сме да дадеме оглас за волонтери. Замислете, во Струмица не може да се најдат 50 деца кои што ќе ги носат транспарентите. Па каков е тој градски карневал ако немаме желба? Јас знам дека во Шабац еден нов карневал постан инспириран од нашиот, постан пред неколку години. Тие имаат проблем како да ги одбијат волонтерите. Имаат толку многу волонтери што секоја група има по 3-4 волонтера кои по цел ден со нив. Јас не знам дали во дури проблемот сме пробали и со пари да ангажираме, нема кој да се јави. Или сме многу богато општество, или сме тотално незаинтересирани. Навистина, јас тоа денеска го зборувам малци и со огорчување, сум, да не кажам и револтиран. На целиот труд што го даваме тоа апсолутно да не можеш да најдеш 50 деца, тоа е навистина нонсенс. Значи чувствувате незаинтересираност од заедницата? Да. По делот на финансирањето, колку ги чини годинашниот буџет? Обезбедена ли е финансиската конструкција? Спомнавте дека очекуват од Министерството за култура. Да. Па знаете, ние со години планираме буџет кој е стварно во рамките на некои навистина потреби како резултат од долгогодишната организација. Значи, тој буџет се движи околу 6 милиони динари во кои се вклучени и сите патувања што се прават во текот на годината. За жал, ние тие пари ниедна година не успеваме да ги обезбедиме, бар до сега. Секогаш, последните 10 години, во финансискиот план планиравме одредена сума од Министерството за култура, но скоро никогаш не ја добивме и кога ќе добивавме некоја сума од 100.000 денари, што ја враќавме навредени од таквиот однос. Така да некој недостаток се привлекуваше од година во година и во моментот имаме еден заостанат долг. Се надевам дека ќе го расчистиме. Морам да кажам дека во таа сума од 6 милиона денари, тоа не се само реални пари, 6 милиона денари, тука во таа сума се вклучени и парите кои што сумата што одредени спонзори ја даваат во материјални средства, дали во рекламен материјал, дали во противуслуга за обезбедување на карневалот. И тука се влезени скоро 1 милион денари партиципација од самите карневалисти за патувањата. Значи, реалната сума која што ја употребуваме во пари за Струмичкиот карневал е околу 4,5 милиони денари. Не ми одговоривте, Министерството за култура ќе финансира ова? Чекаме секој. Јас имам, не само ја, мислам ние како имаме ветување дека конечно годинава ќе добиеме сумата која заслужуваме, но се уште немаме официјално, тоа се само онака пријателски ветување, како да кажам. Јас мислам дека конечно годинава која ќе ја имаме информацијата, ќе имаме посебна желба тоа да го кажеме. Цисимов, понашто го кажавте дека тешко може да се најде
сместување за време на карневалот и угостителите на некој начин ги зголемуваат цените. Дали ваквата зголемување на цените не значи контраефект, контрауслуга на Струмичкиот карневал за да имаме се помалку посетители, бидејќи верувам дека и дока вас допреа оние гласини, Струмица за карневалот е прескапа. Значи, не само што очекуваме, тоа веќе се случи. Значи, покрај еден голем фактор за намалување на посетителите и селувањето на младите, втор и најважен фактор за намалување на посетителите, посебно од Македонија во последните години, е некоректниот однос на угостителите и на такси службите на превозниците кон карневалистите. Во ред е, мислам дека секој сака да заработи, тука нема никакво спорно, сите за тоа се трудиме и меѓу другото јас од секоја сум зборувал дека карневалот е еден од начините да се подигне и некој приход во градот и апсолутно ќе бидам среќен ако во тоа успееме, нели? Меѓутоа ако таа желба за заработка води до контраефект, што рековте вие, бидејќи апсолутно и ние вршиме анкети, истражуваме, прашуваме луѓе кои знаеме дека доаѓале, зошто не доаѓаат, една од причините е тоа дека па не сакаме да доаѓаме за да не крадат. Сепак, има некои разумни мерки колку тоа, норми колку тоа треба да биде покачено. Сум разговарал со неколку угостители, сите имаме пријатели меѓу угостители, да не кажам скоро сите, као тие тврдат дека тоа не е нивна политика, се вадат на келнерите, на тоа не можам да верувам дека толку може да се дозволат, меѓутоа тоа е тоа. Апсолутно, ние жално е, пак ќе кажем, еден пак од револтите, сакајки да им го кажеме тоа лично, порано им баравме некое спонзорство, никогаш не го добивме, мислам добивме чест на исклучоците, не сакам да ги навредам нив, има и такви, што е добро. Меѓутоа, сакавме да одржиме еден состанок на кој сакавме да им кажеме баш за тоа дека годинава не бараме никаква материјална подршка, едноставно сакаме коректен однос и да преземат тие нешто за да доведат повеќе гости, значи дали со некоја собствена програма, дали со некакво ангажирање, удружување на некои автобуси. На состанокот на кој беа поканети сите угостители, преку собранието поканети, дојде само еден. Значи, тоа нешто кажува, значи, покрај барањата да се направи нешто повеќе и критиките дека не било како што треба, ниеден не покажа интерес бар да дојде да слушне што сакаме да кажеме. Тоа е тоа што да кажеме ме прави малку разочаран во целата таа ситуација. И боли кога... Па боли, значи, ако некој може да дели апсолутно многу време, многу труд да вложува, а од друга страна не наидува, а сите очекуваат и бараат, критикуваат, како да кажам, мислам дека нема. Сепак треба да погледнеме, има една, сега да не погрешно бидам сватен, има една изрека од познатиот Џон Кенеди, кој рекол, кога бараме што државата направила за нас, треба да се прашаме што ние сме направиле за неја. Јас би рекол слично тоа да го трансформираме на Струмичкиот карневал, кога бараме што сме направиле ние како одбор за Струмичкиот карневал, се прашаме што ние направивме како граѓани за него. Во таква констелација на работите, кога сте чувствувате понекогаш и разочарани и ја немате поддршката и за овие деца и од угостителите, што може да очекуваме од 12, ако не се лажам? Од 14 февруари. Па ќе очекуваме едно издание на Струмичкиот карневал на кое сме навикнати. Значи нема да биде апсолутно полошо, можам да кажам дека ќе биде во рамките на она што се очекува од Струмичкиот карневал. Сепак квалитетни маски? Не сепак. Видете, за квалитетот на маските не можам да судам во моментот, бидејќи тоа е наша традиција да не учествуваме во
ниту во идејата, ниту да ја откриваме, значи, маската. Секоја група тоа го прави сама. Сме обстанале толку години со таков начин на функционирање. Се надевам дека и годинава струмичките групи нема да закажат. Во многу од нив верувам, во нивната креативност и дека ќе излезат и пак ќе не изненадат сите нас. И за крај, ќе дојде Фердинанд ван дер Крон како прв човек на ФЕК овде во Струмица, бидејќи неговото присуство значи сепак мотивација и чест да се избере Струмица да биде тој присутен. Можам и тоа да го потврдам. Бидејќи неговото доаѓање значи дека сепак Струмица е на врвот на мапата на карневалските. Значи, ние годинава, јас сум благодарен на општина Струмица што ја прифати мојата иницијатива на господинот ван дер Крон да му се додели медал на светите 15 врвополски маченици, бидејќи тој е на крајот од својата кариера, годинава ќе се повлече и можеби тоа ќе биде негова последна посета, барем како преседател на ФЕК. Нажалост, годините поминуваат, неговата мобилност попушта полека, меѓутоа, еве тој ќе дојде со една побројна делегација од Холандија, која ќе прави и на приемот, значи во домот на Арема ќе му биде доделено признанието кое што го примив јас во негово име на 11 декември. Можам да кажам дека може и меловите да ги погледате, тој беше канет од многу места, меѓутоа апсолутно прифати. Тоа е една од причините зашто инсистирав да му се додели тоа признание, бидејќи од секогаш меѓу сите покани негова, како да кажам, омилена дестинација беше Струмица. Сметам дека неговото присуство допринесе многу за развојот и меѓународната афирмација на струмичкиот карневал, бидејќи скоро сите групи, имајќи во предвид дека првиот човек на карневалите во светот покажува интерес за нив, знам дека годинава ќе донесе и 2 пехари, значи за најдобрите групи, а исто така ќе бидат доделени неколку ФЕК медали специјални за оваа година. Цицимов, јас ви благодарам на оваа интервју и ви посакуваме успешна организација. До 14 се надеваме повторно дека ќе се видиме. Ви благодарам и јас на вас за интересот. Тоа е една можност да го афирмираме карнавалот, да кажеме со кои проблеми се соочуваме. Користам можност ова да го сватат сите оние прозвани како добронамерна критика, не со цел нешто да предизвикаме, непотребна помош. И користам можност да ги повикам сите волонтери кои имаат желба да бидат волонтери и да помогнат во организацијата на Струмичкиот карнавал да ни се јават.